Во рамките на седмото коло од втората фудбалска лига Исток, Остогово ја пречека екипата на Кожув од Гевгелија, прими 4 гола, ја разочара публиката и најави борба со Питогули и победа од Прилеп за обстанок. На надпреварот во Кочани се виде дека не било до тренерот, туку до селекцијата на ангажираните фудбалери кои реално немаат квалитет за второлигашка конкуренција. Гостите од Гевгелија во Кочани одиграа за класа подобар фудбал, во секој момент имаа контрола на ситуацијата и на моменти се поигруваа со домакините кои не можеа да дојдат до топката. Рано го открија резултатот и доколку им требаше можеа да постигнат повеќе голови. Во седмото коло се постигнати следните резултати. Во Радовиш Плачковица Камелица Саса 0:2. Во Кочани Осогово Кожув Гевгелија 0:4. Во Крушево Питогули Беласица 0:8. Во Штип Брегалница Победа 3:0. И во Кавадарци Тиквеш Кидго Пехчево 1:0.